Неочекувано голем интерес предизвикува најавата за кастингот за новата сезона од шоуто „Македонија бира талент“. Натпреварувањето ќе почне за две недели, но организаторите се пријатно изненадени од тоа колку лица се пријавуваат да пропеат. Бројот рапидно расте. Ланче има повеќе информации. Да, така е, студио, се наоѓаме заедно со командирот Паун, кој што е задолжен за целиов овој македонски талент спектакл. Дали сте изненаден од бројката на таленти која што се пријави за ова талент шоу? Морам да признаам, да. Јас мислев дека ќе имаме работа, дека ќе се пријави еден или двајца, меѓутим овде искочи дека секој втор пропеа, ова е, мислам, нали. Изненадени сме, Македонија изобилува со таленти, ние, еве, јас земав и палица диригентска, мислам. Али нема потреба уопште ние да одиме во институции да бараме таленти, они сами доваѓаат кај нас во зградата. Така да мислевме дека ќе имаме еден или двајца соло певачи, а овој искочи дека ние хор ќе треба овој да направиме, нали, овој. Но кој ќе свири? А, видете, јас тоа не би можел да знам. Јас знам дека овие сите што се пријавуваат да пеат, уствари се пријавуваат да пеат за да не одат да свират, мислим, овој. Јасно, да. Но сепак на крајот на криштата мора некој да свири, така? Па, видите, наравно да некој за целиот спектакл да биде, некој ќе мора да одсвири. Меѓутим, за тоа е надлежна друга институција, тука се колешките од Катица, Ленче, Фатиме и така натаму, овој. Да. Добро, тоа е. Ви благодарам. Еве, имаме тука еден таленат што дојде да пева, еве. Еве го излезе. Ми се срце, изгубили смо бој, никада више ти не причај о њој. Да, дали е ова песната која што ќе ја исполните денеска на ова талент шоу? Не, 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 не. А со која песна ќе се представите? Само уште едно прашање, добро? Јас ве молам, која песна, тоа е службена тајна, мислам да не откриваме сепак, за да биде интересно за гледачите. Ви благодарам многу за одвоеното време, овај, и фала. Ви благодарам.